Одат од врата на врата. Екипите на Државниот завод за статистика излегува на терен за да го спроведат пробниот попис на населението. Моника е обучен попишувач за територијата на општина Кисела Вода. Откако домакините ја примија дома, почна да им ја објаснува постапката. Домаќинката која дома беше сама, ја прими попишувачката во дворот. Наместо пописниот формулар, Моника го извади лаптопот. Во оваа куќа живеат 8 членови. Па добро е, треба да се знае кои сме и што сме. Се евидентираат сите жители. Сопругот на Тања работи, а ќерка студира во странство. Тања ги немаше нивните документи и не го знаеше нивниот матичен број. Моника рече дека ќе ги најде во системот според датумот на раѓање. За оваа цел ми требаат матични бројеви затоа што работиме со извори. Епа немам од сите матични сега во моментот. Од вас горе имате матични, така? Не знам, 4 луѓе живеете горе. Датата на раѓање денот, месец и година. Јас ќе можам да ги евидентирам согласно господијата што ќе ми ги даде податоците. За и господијата ќе одговара за нив како што е да тие се во странство. Ќе ги евидентираме и нив. Пробниот попис се спроведува за да се тестира компјутерскиот софтвер. Во однос на електронскиот систем за попис, Моника вели дека досега се е во ред и без проблеми. За попишување на 4 члено семејство вели дека се потребни отприлика половина час. Сега за сега се е како што треба, се е како што ни беше планирано, веб апликацијата работи супер, конекцијата ни е супер, па за понатаму денеска ни е прв ден, па за понатаму ќе видиме, мислам дека нема да има проблем. До 30 јуни пробниот попис ќе се спроведува во 13 општини. Последниот попис во земјата е спроведен пред 17 години, односно во 2002 година. Владата на крајот на мај го усвои предлог законот за попис на населението. Нацрт законот е во собраниска процедура. Минатата недела беше ставен на дневен ред на собраниска комисија, но седницата беше откажана, а од законодавниот дом нема информации кога повторно ќе се дебатира. Инаку директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски истакна дека пописот нема да ја опфати целата диаспора, туку само оние кои имаат македонско државјанство. Тој додава дека пописот ќе биде спроведен согласно европските стандарди.